Договорот меѓу Македонија и Бугарија е најдоброто нешто кое се случило помеѓу двете држави во поновата историја. Ова, меѓу другото, беше кажано денес во Штип на четвртата по ред меѓународна научна конференција во областа на правото, политиката, комуникациите и општеството. Искам да ви кажа, че общественото мнение в България също не е единно. Општественото мислење во Бугарија е поделено. Голем дел силно го поддржуваат потпишувањето на договорот и јас сум една од нив, а има и такви кои изразуваат сомнеж во него. Мислам дека тој договор се донесе касно, не станува збор за идентитет и суверенитет, туку за развој на инфраструктурата, патиштата, врските, економијата, соработката, развојот. За това, че ние трябва да строим инфраструктура, трябва да строим пътища, трябва да строим комуникация, трябва да правим планове за развитие. Штипскиот правен факултет по четврти пат на едно место ги собра некои од најдобрите професори и научни работници од целиот Балкан. Целта на научните работници е да ги истражат проблемите кои што постојат во различни области и многу слободно да дадат препораки за нивно надминување. Ние на некаков начин им помагаме на креаторите на политиките, не само во рамките на државата, но би рекол креирање на политики и на едно пошироко регионално ниво. На конференцијата учествуваа околу 80 учесници од универзитетите од Риека, Загреб и Осијек од Хрватска, Универзитетот од Ниш во Србија, од три универзитети од Софија, Универзитетот од Тирана, како и од Државниот универзитет од Санкт Петерсбург од Русија.